Идеята за да развием една менторска програма за високото образование в земеделството всъщност потекна от фактот дека на агробизнес секторът им се потребни студенти, т.е. инженери, агрономи, идни инженери, агрономи, кои што съответно ќе можат да одговорат на пазарот на трудот. Па за таа цел почевме да развиваме со помош на поддршка од швајцарските фондации ИМИ и ЕФОРИ, почевме да развиваме менторска програма и сертифициравме ментори на ниво на земеделскиот факултет и ментори од компаниите. Она што е предност и предизвик е дека менторите од факултетот имаат искрена задача да работат со студентите, да ги контролираат како ги извршуваат практичните денови и да ги соодветно следат како ја извршуваат праксата во компаниите. Денес ги представуваме резултатите кои што досега ги постигнавме. Се разбира дека доправа ќе ги очекуваме резултатите. Всушност, ова е само почетокот од на развојот на нашата идеја, која што доправа треба да ја развиваме. Меѓутоа, на наше огромно задоволство е дека веќе имаме неколку реализирани успешни студентски практични активности. Јас сум Стефан Михаил, студент од четврта година на земеделскиот факултет на катедрата фитомедицина заштита на растенија. Преку практичната настава и менторството за практична настава, јас стигнав и до вработување. Моите практични денови ги реализирав во компанијата Агро 9 километар, потоа ми беше понудено да останам да станам во регуларен работен однос. Со моите практични денови се запознав со многу активни материи, со многу препарати. Со практичната настава и со теоретскиот дел се постигнуваат одлични резултати. Ние сме пилот институција во високото образование, каде имаме сертифицирани ментори од факултетот за реализација на практична настава, сертифицирани работодавачи за реализација на практична настава и еве студентите, веќе неколку студенти праќаме во компанији со сертифицирани ментори од работодавачи, да ја реализираат практичната настава по развиени менторски програми. Оно што може би понатаму треба да го размислиме за практичната настава да добие уште поголемо значење, е посебно внимание да обрнеме на студентите кои што дома се занимаваат, имаат свои собствени мали бизниси и да ги следиме тие студенти подетално и да им помагаме во смисла тие мали бизниси да можат да ги надоградат и да ги прошират и да ги усовршат со нови технологии на производство, со нови начини на продажба на пазарот, со иновативни технологии во нивното земјоделско производство. Значи, ова е проект кој што допрва ќе се развива и проект за кој што допрва ќе се слушне, бидејќи практичната настава е необходна за студентите на факултетот да не добијат само теоретски знаења, туку да добијат и вештини со кои што понатаму или самите ќе развијат бизнис, или полесно ќе се вработат на соодветни работни места.